спијам за твојата невратка. Од сини висини, од лабоки сенки, со години, со чемерни. Што ми вјасаш на умирачка побавното живење? Земјата дамна е собра нашата песна, мојата клетва. Глувото време не го разбудува ни виежот на љубовта. Срцето те заборови, селбрчките те паметат на моето лице, на моето лице, на твојата карпа.